Почетокот на востанието традиционално се одбележува и во Куманово со положување на свежо цвеќе на спомен Костурницата. Таму е Тамара Стојкова и ја вклучуваме во живо. Тамара, дали започна празнувањето? Бубе, добро утро од Куманово, еден од градовите во кои пред 77 години пукна првата пушка во антифашистичкото ослободително востание на македонскиот народ. Се наоѓаме пред споменик Костурницата овдека во Куманово, каде пред околу 2 минути и официјално започна традиционалната церемонија за чествувањето на денешниот празник 11 октомври. Во овие моменти свежо цвеќе положува владина делегација предводена од премиерот Зоран Заев, овдека и вице-премиерот Бујар Османи и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Инаку свежо цвеќе пред малку положија и представници од сојузот на борци на Куманово, а свежо цвеќе треба да положат и неколку пратеници од собранието на Република Македонија, тоа се Лидија Тасевска, Мирослав Јовановиќ и Иван Стојковиќ. Свежо цвеќе рано утринава се положи и во Скопје и во Прилеп. Ова е само еден дел од денешната свечена церемонија овдека пред споменик Костурницата во Куманово по повод чествувањето на 11 октомври. Инаку овдека ова нема да биде само еден дел од чествувањето на денешниот празник. Некаде во 12 часот и 30 минути е закажана и традиционалната велосипедска трка Трофеј 11 октомври, каде стотина велосипедисти од Македонија, но и од Србија, Косово и Бугарија ќе изведат една маратонска трка по повод денешниот празник 11 октомври. Ќе има клубови, како што реков, од соседството, ќе има многу клубови и представници велосипедисти од клубови од целата земја. Инаку стартот на трката ќе го означат председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев и градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски. Ова накратко е атмосферата која што можеме да ја доловиме од тука, од споменик Костурницата во Куманово. За сите детали како помина денешното чествување во Куманово, ќе пренесеме во следното информативно издание.